и да ги вметнеме бугарите во уставот, се дури ваква корупција цвета во Македонија, огромен ризикот за ново вето за почеток на преговорите со Унијата, вела делот аналитичарите, коментирајќи ја изјавата на евроамбасадорот Гир. Гир јасно да даде до знаење дека Европската Унија нема да застане со условите кон Македонија. Како што вели тој, уставните измени нема да бидат последното барање од Унијата, туку земјава треба да се фокусира на реформите, особено во владењето на правото. Поранишниот амбасадор во Велика Британија, Јован Донев, за Алфа вели дека пропаѓаат во вода изјавите на владата дека само да се стават бугарите во уставот и преговорите ќе почнат. Според Донев, ситуацијата сега е многу поразлична, особено по реакциите на амбасадите на Холандија и Австрија за корупција, но и на американската амбасада која реагираше за случувањата во судскиот совет. Донев вели опасноста дека пак ќе извисиме ние пред нас. Може многу лесно да се случи. Посебно Австрија, посебно Холандија, нивните амбасадори имаат жестоки изјави. Да стават вето на почувањето на преговорите. Значи, да ги сметнеме бугарите во уставот, може тоа многу лесно да се случи. А дека да заврши нашата процедура, може некоја друга држава да реагира. Значи, тоа треба да ги имаме постојано во предвид. Таа опасност постои и тука не може ништо да направи Европската комисија. Значи, она што цело време нашата влада вели дека, не знам, Ван дер Лајен и Мишел и не знам кој даваат изјави, тие не зборуваат. Зборуваат представителите на влади на држави кои треба да се одлучат за почување на преговори. А секоја држава има своји интереси и своје мислење. И поранешниот амбасадор и вице-премиер Ивица Боцевски вели дека и да ги почнеме преговорите, имаме многу работа дома, оти без реформи и согласување со европското законодавство. Можеме да преговараме долги години. Неслучено, на 29 јуни имавме една неславна годишница, односно славевме несречни 11 години од почнувањето на црногорските преговори со Европската Унија. Србија наскоро ќе слави 10 години на своите преговори. Македонија и Албанија може да ги отпочнат преговорите и да завршат во истото ова беспаќе кај што се наоѓаат Црна Гора и Србија. Борбата што ја води сега Македонија е борбата нашето проширување исклучиво да се води според европското законодавство. Голем дел од познавачите и претходно предупредија дека и да ги внесеме бугарите во уставот, нема вратите на Унијата магично да се отворат, бидејќи на Македонија и се необходни реформи и справување со корупцијата, која може да биде главниот камен на сопнување и повторно да останеме во ЕУ чекалницата.